Пикап возилата во Европа ниту се популарни, ниту пак Фиат ги има во својата гама. Но во Бразил не е така и италијанскиот производител таму е доста активен. Посебно во сегментот на средно големи пикапи, каде настапуваат со моделот Торо. Поставен е на платформа од Fiat 500X и Jeep Renegade, која му дава оптимална комбинација на теренски својства и издржливост. Долг е 4,9 метри и има носивост од 1000 килограми, а се произведува само со кабина со четири врати. После 6 години на пазарот, Fiat го обнови, додавајќи му уште некој адут со кој ќе ги освојува купувачите. Моторната понуда се состои од дизел мотор со 170 коњи и три бензинци кои можат да работат и на алкохол со моќност помеѓу 135 и 185 коњски сили. Менувачот е шестстепен мануелен или деветстепен автоматски, а погонот само на предните или на сите четири тркала со редуктор. Бразилскиот пазар е познат по возилата со ниско ниво на безбедност, но овој пикап е исклучок. Фиат го опремува со сите додатоци што се среќаваат и во Европа, заради што не треба да изненадува зошто досега од него се продадени 300.000 примероци. Цените му стартуваат од одлични 17.500 евра.